Американскиот рапер и хип-хоп магнат Шон Комс, познат како Диди, кој во последните неколку месеци се соочи со шокантни обвинувања за сексуална злопотреба и насилство, беше уапсен во нью под обвинение за рекет и трговија со луѓе. Во првиот став од обвинението се навидува дека Комбс злопотребувал, се заканувал и гитирал жените и сите околу него да ги исполнуваат неговите сексуални желби, да го заштитат неговиот углед и да ги скријат неговите постапки. Според обвинението, чија содржина во целост ја објави CNN. Раперот се подпирал на своите вработени ресурси и влијанието на мокната деловна империја што ја водел и ја контролирал, создавајќи криминална мрежа во која тој и неговите соработници биле вклучени во трговија со луѓе, Принудна работа, киднапирање, палиње, корупција и попречување на правдата. На 14 страници федералните власти даваат шокантни детали за неговата наводна вмешаност во серија злосторства кои тој ги негира. Раперот се изјасни за невин, но му беше одбиена кауција од 50 милиони долари и мора да остане во притвор. Во обвинението се навидува дека Диди користел одредени вработени за да го продолжи и прикрие своето насилство и трговија со луѓе, но тие вработени не се менувани во документите. Тие му овозможувале сексуални дејства на раперот кој во документот се наречени Freak Offs, а вклучувале сексуални работнички и снабдување на хотелските соби со разни материјали, вклучувајќи контролирани субстанци, бебешко масло, лубриканти, дополнителна постелнина и осветлување. Истите залихи, поточно разни наркотици повеќе од 1000 шишиња бебешко масло и лубриканти, полицијата ги заплени во неговите вили на почетокот на годинава.